Државата одвоила 1,5 милион евра за справување со ХИВ вирусот, СИДАТА и туберкулозата. Половина од парите се за превенција, а другите за лекување. Министерот за здравство вели дека соработката со невладиниот сектор Ново поле е одлична и дека превенцијата годинава ќе ја прават 15 здруженија кои ќе бидат финансирани од државата. Би сакал да потенцирам дека во Република Македонија има исклучително ниска стапка на ХИВ, дури и во најризичните групи, што се должи на исклучително добра соработка помеѓу националните владени институции и невладениот сектор, и ние и понатаму ќе продолжиме со истото темпо и на истиот начин да ја контролираме оваа болест. Од платформата на граѓански организации за ХИВ велат дека заедно со Министерството за здравство работат на изнаоѓање долгорочен механизам за справување со овие болести. Оваа година работиме заеднички да најдеме долгорочен механизам со кој што ќе биде и законски и програмски подржан, не само финансиски, за да овие сервиси во иднина придонесат да стапката на ХИВ и туберкулоза остане едно од најниските во регионот и Југоисточна Европа. Според последните податоци на Институтот за јавно здравје, во Македонија живеат 276 лица заболени од СИДА или се носители на ХИВ вирусот. 83 веќе починале. Последниот случај на заболен е регистриран минатиот месец. Се работи за машко лице од Прилеп на возраст од 20 до 29 години.